акция сега на Николов во бит да поентира, меѓутоа и Суфијан добро се брани. Изминува веќе минути и пол од борбата, се уште без освоен поен за 20-та борач. Нова акција за Николов, обид да го крене сега противникот, доколку успева тоа. Поен за Гордан Николов. Исмаил Суфијан. Продолжува борбата. Во тек е последната минута од првата рунда, 1:0 во спрос за Николов. Нова акција е присутна во борбата на Николов. Се видува Суфијан да излезе надвор од онаа зона за борење. Судијата на Душегот ја прекинува акцијата на 30 секунди до крајот на првата борба, на првата рунда. Сега Суфијан тргна во акција. Дали повторно судијата ќе ја запре акцијата, при тоа Исмаил Суфијан освојува поен и успева да изравни на 1:1 на 8 секунди до крајот. Ќе биде доволно на Душекот Николов. Тешко дека ќе успее Суфијан во овие престанати секунди од првата рунда да освои поен. Па така со резултат 1:1 заврши првата рунда од финалето во категоријата до 58 килограми меѓу Гордан Николов од Балканет и Исмаил Суфијан од Лирија. Ако треба да споменам дека Балканет како шампион на Македонија и учествуваше во Лигата на шампионите или Купата шампионите во борење и на крајот го освои второто место. Не треба да се споменува дека секако тоа е голем успех по оној кога екипата на Бучимјака го освои првото место пред неколку години. Продолжува борбата, втора рунда во категоријата до 58 килограми, Гордан Николов и Исмаил Суфијан, резултатот 1:1. Нова акција на Николов за уште еден поен. 2:1. Ако Николов е во црвен дрес, а Суфијан е во син. Нова акција на Николов. Дали ќе успее да материализира? Стигнува поддршка и од гледачите. За Николов. Финишот на првата минута од втората рунда, Николов успеа да освои 3 поени во една акција, 2:1. А сега Суфијан е тој што ќе мора да брка. Нова акција на Николов. Успеа да зграпчи ногата на противникот, меѓутоа сега и Суфијан ево можност, доколку успе да го крене противникот да заработи нешто повеќе од овој еден поен што го освои. 5:2.
минута и 13 секунди до крајот. Опомена од судијата на Душекот за Николов. Гордан Николов, плюс 7 поени, 6-2. Не може многу до крајот, најверојатно Николов ќе биде вториот наш борец, што ќе освои златен медал на ова надпреварување во првите две македонски финалиња на 25-тиот бисер. Пред малку прекриме Миши, Гошовлада Стојанов. А сега Гордан Николов е пред победа против Суфијан од Лирија. Инаку Николов е борач на Балканец од Штип. Не можете многу до крајот, последна минута. И со резултата 6-2, Гордан Николов достигнува првото место во категоријата до 58 килограми, совладувајќи го Исмаили Суфијан. Исто така македонски борач, третото место во оваа категорија му припадна на Бафија Седат.